Ако пласманот во плейофот минатата сезона беше големо изненадување, Еврофан Пелистер 2 се потврди и се надмина оваа есен. Не само што плейофот сега е реална цел, туку и врвот, бидејќи во овие 16 кола сите забележаа дека нема однапред впишани бодови против Еврофан Пелистер 2, па дури и најдобрите екипи во лигата. Каква есен имавте? Така, па, овој првиот дел можам да го карактеризирам како многу успешен. Имавме одлични натпревари како на домашен, така и на гостински терен. Самата победа против двократниот европски шампион кажува сама за себе. Мислам дека имаме огромен потенцијал во оваа екипа. Треба да продолжиме да работиме, да се спремиме добро, да направиме добри припреми и да влеземе максимално спремни во доигрувањето на првенството и да избориме пласман во плейоф. Мислам дека тоа го заслуживме со сите натпревари досега што ги одигравме. Видовме една реконструкција во тимот во споредба од минатата сезона, но и полн погодок, неколку млади момчиња кои што го понесоа товарот. Каде е лимитот на оваа екипа? Веројатно, сѐ уште може да се надоградуваат. Така, како што кажавте и сами, имаме добар спој на искусни и на млади играчи. Мене посебно ме радува што имаме добра атмосфера, значи нема поделби во екипа, него сите дишеме заедно и мислам дека со макотрпна работа, мислам дека лимитот на оваа екипа не може да се процени. Мислам дека имаме голем потенцијал, треба време, макотрпна работа и најбитното, треба многу, многу трпение.